46-годишна жена, мајка на три деца у Тринава, е убиена свирепо пред својот дом од поранешниот партнер, 59-годишниот Ура од Кочани. Пред смртоносните убоди со нож имало расправија меѓу двајцата. Убиството се случило во 6 часот и 15 минути, кога жената тргнала на работа во текстилна конфекција. Правичните информации од терен се дека пред убиството, неколку години наназад, жената била мета на закани, изнуда на пари заради компрометирачки снимки, што убиецот ги имал за неа. Демнењето и заканите кон жртвата почнале откако се разделиле. Починатата неколку пати пријавувала во полиција. Од невладината организација Ехо од Штип вела дека нашата земја има закони кои ги штитат жените, но прашањето е колку го препознаваат ризикот од фемицид. Еве се случило убиството во раните утрински часови пред куќата, може би е била предмет на демнење. Дали тоа било препознаено од институциите? Кога се работи за демнење, имаме сериозни проблеми, бидејќи најчесто тоа, според тоа што ние го работиме, го прават лица кои што се психички, да речеме, нестабилни, може би имат некакви душевни заболувања и представуваат секогаш ризик за жртвата која што пријавува. Од секторот за внатрешни работи Штип потврдија дека на 16 мај ТМА пријавила дека подолг период била уценувана од Дура, со кого била во љубовна врска, дека ќе објави компрометирачки видеа и фотографии доколку не му даде пари. Од страна на инспекторе постапено е поднесено известување до основното јавно обвинителство во Кочани. Од обвинителството пак информираат дека е наредена обдукција, обезбедени се траги и докази, а од очевидците на настанот извршено и припознавање на осумничениот, кој е лишен од слобода.